Jovanovski, velikog koordinatora na socijaldemokratski sojuz, praktično razlikni scenariju kada Gomara Dobomane, zašto Gomara Dobomane odluči sam da ga sruši ovaj vlade zakon. Evo, jas, dozvolite mi nakratko да ви ги воочам печатоците кои што ги има во текот на вчерашната расправа за овој закон за кој што сега го држиме овој прес. И сакам да ви информирам. После надзорната расправа за субвенциите или злоупотребата на субвенциите во земјоделието, има паника во редовите на ДМРД. Ние успеавме на јавноста да ја докажеме дека во субвенцијата за субвенцијата во земјоделието постојат само реклами и многу, многу поволку средства. Ама исто така на јавноста успеавме да им докажеме дека субвенциите се злоупотребуваат по партиска линија. Во текот на вчерашното гласање, тоа одговорно како координатор на противничката група на Нова социјалдемократска партија и Либерална партија ви го потврдувам, дека во моментот кога председателот на собранието одлучи да го остави законот на гласање, точно ја имаше бројката и знаеше дека во тој момент ДМРД и Неизината коалиција има само 40 претени. Свесно одлучија да го гурнат законот, затоа што е евидентно дека пари за земјоделците во буџетот на Република Македонија нема. На Никола Груевски и на коалиционите партнери од земјоделците многу им се поважни спомениците и парите кои што ги одлеваат во странските леарници. И сега тука ќе се препрвам малку на втората тема. Очекував министерот за земјоделие да даде одговор по наодот на државниот ревизор зошто во сметководството на Министерството за земјоделие биле книжени по основ на средства уплатени за користење на земјоделско земјиште 1 000 000 евра повеќе отколку што постојат реално уплатени средства по овој основ на трезорската сметка Министерството за финансии во буџетот на Република Македонија.